Телекабел оваа година планира да понуди мобилна телефонија. Ова за интервју за еден македонски портал го најави сопственикот на еден од најголемите кабелски оператори во државата, Роберт Димитров. Целата работа е во фаза на анализи и подготовки, но конечната одлука се очекува за многу скоро. Веќе година дена правиме анализи, испитувања, да кажем, не е и така лесно таа одлука да донесеме, ќе треба да се инвестира доста средства. Но сега сме, речиси, у завршна фаза да одлучиме и мислам дека многу брзо ќе одлучиме. Јас веќе и најавив на мојот статус на Facebook по повод 21 година од Телекабел постоењето, дека се надеваме дека 2018 година Телекабел ќе постане и мобилен оператор. Оптимист сум, иако чекам уште некои извештаи финансиски од моите колеги, оптимист сум дека Телекабел ќе прерасне уште поголема компанија. Телекабел е компанија со 100% домашен капитал на македонската кабелска сцена, успешно работи веќе 21 година. Нејзините услуги се нудат во 11 градови во државата. Од компанија со десетина вработени во 1997 година, Телекабел постигна голем успех заземајќи значајно место на телекомуникацискиот пазар во државата. Денес Телекабел е фирма со многу километарска поставена мрежа, со многу стручен кадар, многу вработени и во секој град каде што работи има свој сопствен деловен простор. Телекабел осум години по ред е во 200-те најуспешни компании во Македонија. Во 2013-та е рангирана на 51-вото место на листата на најуспешни. Прогласена е за најхумана компанија во Штип, најдобра компанија во Штип, македонски бренд, а во два наврата и за супер бренд на државата.